Европската универзитетска алијанса денеска и утре одржува серија од состаноци со сите нејзини претставници. Алијансата преку размена на знаење и искуство и заеднички истражувања и иновации во наредниот период ќе создаде заеднички студентски програми. Дали ова е најпозитивниот чекор на УГД за поквалитетна академска наобразба? Секако дека ова е една од најпозитивните работи, бидејќи се поврзуваме со универзитети кои што имаат многу големо искуство, едни од најдобрите универзитети во областите во кои што функционираат, и сигурен сум дека тоа ќе ни донесе и поголеми капацитети во истражувањето и поголеми капацитети во подобрување на квалитетот на наставата, знаењето на студентите, бидејќи ќе имаат можност да престојуваат и да работат и на универзитетите, сите универзитети од партнер алијансата, а алијансата е така дизајнирана прво да биде максимално квалитетна и компетитивна, да донесе нови знаења, нов бенефит за секој еден член од алијансата и сигурен сум дека Универзитетот Гоце Делчев со оваа станува навистина едно место каде што може да добиете квалитетно европско образование. Развојот на високото образование во меѓусебна соработка на европските универзитети е основен постулат во делување на алијансата. So we want, as an higher education institutions, to promote Значи, ние како алијанса пред се веруваме, нели, во промоција, односно се бориме за промоција на иновацијата, се разбира, и на соработката и, нели, веруваме дека сите овие заедно работи ќе придонесат токму за подигање и на иновацијата, нели, на соработката, меѓутоа и на претприемништвото, да речеме, во овие општества. Што значи за општината членството на Универзитетот Гоце Делчев во ваква европска асоцијација? Она која што го спомнав е дека преку образованието се додава најсилна вредност во општеството и тоа е трасираниот пат по кој што младите можат да генерираат развој во секој сегмент од него. Ова се само дел од подолгиот список на теми за кои денеска и утре дискутираат ректорите на универзитетите, членки на Алијансата во Штип. Учесници од Алијансата се претставници на девет универзитети од Австрија, Романија, Литванија, Шпанија, Полска, Летонија, Германија и Португалија.